Од утре започнува шестата поред текстилијада во Штип. Во наредните три дена експерти од државата, но и од светско ниво, работодавачи, синдикати и слично ќе дискутираат и ќе понудат знаење и можности како работниците да ја надминат кризата во државата, почнувајќи од 2020 година до денес. Оно што сакам да го најаваме дека во текот на утрешниот ден активностите ќе бидат пред се во мултимедијалниот центар Киро Глигоров. Прво ќе почнеме со дебатата иглата, храна и еднината, каде што се поканети од организација на работодавачи, господинот Ангел Димитров, имаме од текстилното училиште директор, од факултетот, советници на премиерот на државата и слично, за да разговараме нели повеќе за текстилната индустрија, оно што не очекува како регион и како град. Во тридневните активности на овогодинешната текстилијада се планирани панел дискусии конкретно за правата на жените и нивното зајакнување, бидејќи како што истакнаат гласен текстилет, закони има, но ретко надлежните институции ги спроведуваат во пракса. Продолжуваме со панел дискусијата правата на жените, нивното економско зајакнување и влијание на политиките врз нив. Оваа активност е произлезена да во соработката со Квина Туквина. Тоа е шведска фондација која што имавме изминатите години во врска со економското зајакнување на жените. Иако знаеме дека во нашата држава имаме многу закони за еднаквости политики, меѓутоа институциите кои што се надлежни за нивното спроведување како да ги закачуваат и како да ги имаат само на хартија, иако граѓанските организации прават многу истражувања во врска со оваа тема, меѓутоа не секогаш се земаат во предвид. Затоа на оваа панел дискусија ние поканивме представнички на граѓанските институции, представнички од Собранието на Република Македонија и други панелисти кои што се занимаваат со правата на жените и нивното напредување. Културата не е привилегија на богатите, туку се враќа меѓу работниците. На овогодинешната текстилијада предвидени се неколку изложби, посета на античкиот град Баргала, а завршниот настан е забава во Дом на млади Штип. Оваа година исто така имаме многу настани, односно 6 настани, културни настани, и отворивме нови соработки со јавни предпријатија и Дом на млади од Штип. Првото ќе ни биде откривање на уметничко дело, односно работничка клупа, изработена од реномираниот уметник Андреј Минуски од Скопје. Клупата ја направивме заедно со јавните предпријатија од Штип. Тие утре ќе имаат шанса да кажат малку повеќе околу тоа, но истата клупа изработена има за цел да ја покаже состојбата за текстилните работници, односно потребата за одмор и паузи на работно место за самите работници. Шестата поред текстилијада во Штип со наслов плата за живот, бидејќи како што истакна Ампева, не ни е потребна минимална плата, туку плата за живот.